Ниските температури ја смрзнаа надежта за добра сезона на сливите во малешевијата. За овошките овие температури дојдоа во деликатна фаза од пролетниот развој и сега родот доаѓа во голема дилема. Сега времето ќе покаже, кај нас во Берово, односно во малешевијата, пресудно е мај. Бидејќи тогаш цветаат овошките, тогаш имаме ниски температури и тогаш имаме штети кај овошките. Големата неизвесност и уште од сега неизвесните штети со овоштарите ги делат и пчеларите, бидејќи на пчелите им се одзема голем терен за работа. Климата не им одговара, не одговара, речи го, временски прилики и неприлики. На се ќе влијае и на пчелите е лошо. Они са место да збираа полен, има расцветан дрен, качунки, други растенијата, а они лежат на мртвило. Дека овие производители уште од сега ќе бараат помош од државата е извесно, бидејќи штетите веќе се гледаат. Никој не посакува да се случи, меѓутоа ако се случи, тогаш ќе размислуваме и на тоа. Меѓутоа никој производител не очекува да зема пари, односно социјалка, јас тоа го викам, од државата. Секој сака да си продаде плодовите, сливи или вишни, да си земе пари од производите што ги произведува. Во источниот регион, производството на сливи е концентрирано во Малешевско-Пијанечкиот крај, каде во оптимални природни услови од 367.000 садници годишно се произведува околу 4000 тони сливи. На колку производството ќе се сведе годинава е крајно неизвесно.